Многу вредни раце, превкусни специјалитети направени по ист принцип, но секој со своја мала тајна сокриена меѓу витките, беа дел од традиционалната манифестација во Проби, Штип, Зелникот на баба. Зелници имаме повеќе, со прас, имаме со штавел, со коприви и со урда и со јајца. Секоја од сукариите имаше свој посебен рецепт за тоа како се прави највкусен зелник. Па се подготвува, се берат копривите на чисто еколошко место, па се мијат посебно, па се попаруват, па потоа се дробат, ни се става правче, сирење, јајца, и се замесува тестото со млака вода и со малку квасец и го тегнам, растрзувам га и така ставам по корите, тоа мастрафот, копривите и печење после, така. А дека сѐ што на плоштадот во Проби, Штип беше изложено беше погодено и вкусно, потврда беа празните маси и задоволните посетители. Да, пробавме, многу убаво. Се најубаво. Многу убаво. Многу убаво. Па добро е, убаво е, народ има, времето убаво и задоволен сум. Баш ми е мило, јас сум кувар, струката ми е исто и баш да, пензионер, сакам да проверам како иде тоа, па јас може ќе учествувам друга година. Зелниците сакаат да ги јадат сите, и стари и млади, но колку овие вториве имаат интерес да ја научат тајната на нивната подготовка. Па зависи кој. Пример, моите деца дома, баш вчера кога сука, снашката викаше: „Оди на унуката, гледај баба ти кој сука, да се учиш да сукаш и ти.“ Освен зелници, на плоштадот во Проби, Штип беа презентирани и други производи направени од вештите раце на домаќинките. Слатко од шумски јагоди, сируп на база на бор и мед, паланички симит, сусамки имаме со интегрални, со семени. Манифестацијата Зелникот на баба се одржува по петти пат под покровителство на општината. Мене ме радува што од година во година има сѐ повеќе учесници. Оваа година имаме учесници од 14 општини, што значи дека повеќе луѓе се заинтересирани за оваа манифестација. Се надевам дека ќе им пренесеме на младите пораката да и тие ја продолжат вековната традиција. Зелникот на баба е оригинален начин пробиштипјани да ѝ посакаат добре дојде на пролетта, а дека го одбрале вистинскиот начин, потврда се задоволните посетители, изедените зелници и гордите домаќинки.